Еве денеска, како што можевте вие представниците на медиумите да бидете сведоци, сакавме заедно со представниците на четири многу значајни невладени организации од нашата општина Струмица да им посакаме топло добро дојде на нашите репрезентативци кои што ќе учествуваат на Европското првенство за млади категории до 18 години, генерација 95-96, токму во Струмица. Ова добро дојде, овој пат сакавме да им го посакаме токму со Сдруженијето на лица со телесен хендикеп, Сдруженијето на слепите, Сдруженијето на глуви и наглуви, Организацијата на жени, зашто многу често и мене и на нашите струмичани покажале колку може да биде топлината во длабочината на нашите душа, кога знаеме да бидеме пријатели, добронамерници и добри домакини кон сите. Така да денеска, заедно со овие сдруженија, им посакавме добре дојде во Струмица, пријатен престој овде во Струмица и многу успех на нашите млади репрезентативци. И би сакале, прво ние, но после, еве преку вас медиумите, да пуштиме силна порака до струмичани, не само до љубителите на кошарката, до љубителите на спортот, туку до сите струмичани, да дојдат во спортските сали, да ги бодрат нашите репрезентативци, да навиват во нашиот македонски дух, како што тоа го знаеме сите ние од Македонија, а посебно нашите струмичани. Се надевам дека ќе ги наполнат салите, за да можеме, навистина, да бидеме дополнителен играч и огромна подршка и помош на нашите репрезентативци.